Премиер од Алексис Ципрас има големи шанси во среда да добие доверба во грчкиот парламент, а таа ситуација ќе се преслика и врз гласањето на договорот од Преспа. Во ова е убеден долгогодишниот познавач на состојбите во Грција, новинарот и главен уредник на Телма Атанас Кировски. Смета дека излегувањето од владата на досегашниот министер за одбрана Панос Каменос и повлекувањето на пратеничката група на партијата Независни Грци од владината коалиција нема да ја загрози позицијата на левичарскиот политичар. Иако теоретски владата би требало да падне. Дел од пратеничката група на Панос Каменос останува лојален на Алексис Ципрас, има и членови на владата од таа партија кои што ќе остана таму, така што Ципрас е, речи си, сигурен дека ќе има 3-4 пратеника од Независни Грци, со тоа бројката стигнува до 148-9. Има уште двајца пратеници независни. Во Грција една е независна пратеничка која што беше предходно пратеничка на Нова демократија, која што исто се изјасни дека ќе ја подржи владата на Ципрас. И конечно постои еден последен резервуар на гласови за подршка во грчкиот парламент, а тоа е партијата на Теодоракис, на новинарот Теодоракис Потами, откаде што исто така има 2-3 пратеника, така што според овие математики излегува дека преку 150, односно 152-3 пратеника во грчкото воли ќе дадат поддршка на владата на Ципрас. За него не е изненадување потегот на Каменос, кој 4 години беше владин коалиционен партнер на крајно спротивставени идеолошки основи и кој се противеше новото име да го содржи зборот Македонија. Во една ваква ситуација, кога владата на Ципрас и грчкиот парламент треба да преземат иницијатива за решавање на македонското прашање и за сосема поинаква геостратегиска позиција на Грција, со која што, како што вели Ципрас, сака да ја повратат лидерската позиција на Балканот, Каменос се разбира дека не се согласува. Уште повеќе што станува збор за изборна година во Грција и кога Каменос и неговата партија би го гласале договорот од Преспа, а 1000 пати предходно рекле дека нема тоа да го направат, тоа би било исто како кај нас да очекувате ВМРО-ДПМН да влезеше во парламентот и да го изгласаше договорот. Мнозинството во Грција против договорот, што според Кировски е повеќе резултат на радикализираната атмосфера од енормниот број на бегалци, на бранот на ксенофобија, национализам и лутина, поради осиромашувањето на личен план, катастрофалната економска ситуација, кратењето на платите и пензиите. Со овој договор, вели, Грција од непријател се претвора во наш сојузник. После таа курсува пилула што ја испивме да го смениме уставот и уставното име, од сега па натаму ќе доаѓаат само бенефити за Македонија пред се. Очекувам многу брзо да станеме полноправна членка на НАТО, со тоа целосно да се затворат сите неизвестности околу стабилноста на државата, околу евентуална поделба на Македонија и така натаму. Второ, со тоа на некој начин дефинитивно се маркира оваа територија дека припаѓа на западната сфера на влијание. И конечно Кировски убеден дека ова ќе отвори нова страница и во односите меѓу балканските земји, за кои вели дека е време да почне да се поддржуваат во големите семејства и форуми, наместо постојано да бидат една против друга.